ponosite se borat za svoj te pravdini, Makedonci te se borat za svoj te pravdini. Синоќа во салата на Народниот театар во Битола беа доделени годинешните 4 ноембриски награди. Свечената церемонија започна со емитување на краткиот филм «Наши визии за Битола», во која беа представени едногодишните проекти на Општина Битола. Председателот на Советот на Општина Битола Валентин Груевски, кој воедно беше и председател на Управниот одбор на Фондот за наградата 4 ноември, ги соопшти добитниците на трите едногодишни награди и добитникот на наградата за животно дело. Наградите на добитниците им ги додели градоначалничката Наташа Петровска. Општинската награда 4 ноември за животно дело ја доби Виолета Томовска. Неповторливата битолчанка, доајен на македонската фолклорна музика, добитник на многу признанија и награди во земјата и ширум светот за незините музички изведби. Виолета Томовска на битолчани им се обрати со песна за Битола. Имам еден град на Драгор, на широк сока, што ме мами како магија. Кај да одам, ти се враќам, моја бито. Морам да признам дека сум многу среќна за тоа што ја добив оваа троден град и покрај тоа што не сум стална во Битола како жител. Тука се моите најблиски други од семејството и се разбира ова вечер човек на овие мигови може да почувствува колку е сакан во својот град. Прво честитки да сите битолчани за овој голем ден, за Битола роден ден би рекла. И морам да признам дека каде и да одам да пеам, прво почнувам со песни од Битола. Доцент доктор Александар Литовски беше награден заради остварувања во областа на литературата, издавањето и влијанието на неговата последна книга «Нашето националистичко пијанство». За мене представува само еден знак дека се уште во овај град и во оваа држава се цени критичната мисла и критичкиот збор, и мислам дека многу значи ако само за милиметар се прифати и се помести понатаму границата, каде луѓето слободно ќе можат да зборуваат и да критикуваат она што не е добро или да го пофалат она што е добро. Јован Василев е добитник од областа на спортот заради неговите достигнувања во сезоната 2017-2018 година како председател на женскиот ракометен клуб Пелистер за освојувањето на третото место во првенството и обезбедувањето на пласман во европските ракометни купови. На сатисфакција 42 години во спортот, од кои 15 години во кошарката како волонтер и останатото како ракометен судија, меѓународен делегат 5 години, председател на ракометниот клуб Жени Пелистер, во кој сум вложил многу труд, а сатисфакција втор пат играме меѓународни натпревари, Черенчку. Награден беше и професор доктор Иван Додовски, универзитетски професор по критична теорија, литература и културологија на Универзитетот Американ Колеџ од Скопје, заради неговите достигнувања во областа на науката и културата, за неговата значајна студија «Мало фолио за театар». Тоа мене ми е особено драга, затоа што по 25 години пишување за театарот и културата во Битола, и не само во Битола, со ова на најубав начин за мене се заокружува еден мој скромен јубилеј, 25 години театролошка работа, и се радувам што преку оваа книга имав можност, ми се чини, на еден достоинствен и добар начин да се одолжам на Битола, бидејќи од тука произлегува сите мои љубопитства за театарот и за културата, и секаде каде што сум бил ме носела онаа вредност и оние доживувања на што сум ги имал во Битола. Свечеността по повод 4 ноември беше збогатена со културно-уметничка програма на која настапија дел од членовите на камерниот оркестар на Битола и танцовиот клуб Степа под Битола.